освен честитките, нели, нормално, ја запознав со основните работи кои што се битни. Јас очекувам дека брзо ќе се запознае со проблематиката во градот, која што е комплексна, која што е по многу сфери, меѓутоа екипата која што остана овдека е сериозно професионална и очекувам дека ќе ѝ помогнат да има успешен мандат.